За да учествувате на Зимски олимписки игри, мора да исполнувате квота, која што квота во принцип некогаш се преведува како Б норма, некогаш се преведува како исполнета норма, меѓутоа таа не е класична вајлд карта. Значи, ние оваа година ќе настапиме во Кортина, Милано Кортина со четири натпреварувачи и сите четворица се со остварен резултат. Во алпските дисциплини ги имаме Јана, таа е богатството кое што го имаме како Македонија. Мирко исто така е пласиран со доволен број на бодови, значи исто така се работи за млад скијач. Ставре е веќе ветеран во Олимписките игри, никогаш не осцилирал во форма. Неодамна ни се приклучи Јана Цветановска, која што успеа на последниот натпревар да ја избори така наречената таа минимум квота и со тоа да се заокружи бројот на четворица спортисти кои што, ете така, ќе бидеме делегација која што не е така мала, има многу земји кои што се со помала делегација, не само од регионот, туку и општо, бидејќи сепак зимските спортови се една доста скапа привилегија на мал клуб на земји.